Денес градоначалникот на општина Прилеп донира ЦТГ апарат за гинеколошко-акушерското одделение во Општата болница Прилеп. Голема благодарност до градоначалникот, затоа што не е замисливо нормално функционирање на едно современо родилиште без овој ЦТГ апарат. Поточно апарат кој што служи за мониторирање и регистрирање на феталните срцеви тонови и контракциите на матката кај мајката. Во моментот одделението располагаше само со еден таков апарат и навистина е добре дојдена оваа донација. Станува збор за комплетно уредување на породилното одделение, каде што ќе бидат набавени следниве средства: ЦТГ апарат, електричен гинеколошки стол, родилни кревети електрични и болнички кревет, вкупна вредност 1 200 000 денари или 20 000 евра, обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Исто така, денес се донираат и два апарати за хемодијализа, вредност 12 000 евра, и еден апарат за остеопороза, вреден 50 000 евра, или вкупната донација денеска на сите овие апарати изнесува 82 000 евра. Ова не е крај, ова ќе биде почеток на голем број други донаторски активности од страна на локалната самоуправа, на бизнис секторот и Министерството за здравство, со вклучување на голем број апарати кои што се потребни по потреба на болницата Борка Талески, со што оваа болница ќе стане еден, да речам, здравствен дом, здравствена установа, која што ќе нуди многу подобри и поквалитетни услуги на сите граѓани на општина Прилеп и регионот. Дарувањето не е мерило само на нашите економски, туку повеќе на нашите духовни вредности. Сега скоро градежна фирма, ми се чини Ново градба и други градежни фирми, помогнаа во реновирање и ревитализирање на акушерските соби во ова одделение со фарбање и некои други таму помали градежни активности, со што навистина собите во ова одделение станаа современи соби по најнови стандарди.